jednaš se umira. I za mene nema ništo posvetlo od smrta vo svoj otroden kraj. Zato što slobodata i bez mene ke izgre, zašto ja saka celiot narod, ja saka i malo i golemo, kako što se saka lebot i vodata. Многу малку досега се има пишувано за животот и дејноста на Пере Тошев. И тој самиот малку зборувал и пишувал за себе, но тоа никако не го прави помалку значајно неговото дело, ниту помалку светол неговиот лик. Напротив, иако нашата историографија му посветила најмалку внимание, останува неоспорниот факт дека Пере Тошев е еден од основоположниците на тајната македонско-одринска револуционерна организација и повеќегодишен член на нејзиниот централен комитет во Солун. Пере Тошев целиот свој живот ќе го посвети над моро, ќе ги осмислува и трасира патиштата на нејзиниот од. Ќе ја брани од секакви надворешни влијанија и пречки. Остро ќе се бори за воведување на принципи и норми на демократскиот централизам во механизмот на сите нејзини тела и ќе изработи за таа цел еден обширен правилник за нејзиното раководење. Пере Тошев е роден во Прилеп во 1865 година, каде го поминал и своето детство. Уште како млад во неговата свест, длабоко се засекоа настани кои предизвикаа немир и омраза кон турската неправична управа. Кои беа настаните кои кај младиот Пере Тошев го пробудија чувството на незадоволство, обесправеност и револт? Како прво беше затворен и осуден неговиот зет за постарата сестра Попа Врамија, а вујко му беше убијан од турците, затоа што беше вмешан во првите револуционерни раздвижувања во Прилеп, кои пак се појавиле како последица на притисоците и зулумите од турците врз македонското население. Имено, развиеното прилепско занаетчиство поради конкуренцијата на внесувачите од европските производи и полуфабрикати заслабна. Разлабавената турска власт во целата империја и по-конкретно во Прилеп им даде можност на разни муслимански насилници од типот на Чучук Сулейман, Квачка и други да се засилат и неконтролирано да вршат насилство над прилепските селани и граѓани. Се создаде завера од повидни прилепски граѓани кои го ангажираа смелиот давничанец Спиро Црне за да ги ликвидира насилниците. Се појави според пишувањето на Ѓорче Петров во неговите спомени и комитско движење во прилепската околија како предвестник на организираниот отпор на македонскиот народ и потраа неколку години. Благодарејќи нему беа истребени насилниците. Но турските локални власти ја открија заверата во градот. Зетот на Пере Тошев за постарата сестра Попа Врамија, како виден завереник, беше фатен во 1880 година, осуден во Солун и пратен на заточение на островот Родост, а вујкото на Пере беше идната година убијан од турците во врска со овие раздвижувања во Прилеп. Тоа беа настани кои се засекоа длабоко во свеста на младиот Пере и предизвикаа немир и омраза кон турската неправична управа. Уште како ученик во Солунската гимназија во 1882-1883 година, Пере Тошев се истакнува како бунтовник и таен организатор. Заедно со Ѓорче Петров организира ученички бунтовен кружок кој раководи борбата на учениците против езуитскиот режим на екзархиските гимназијални управувачи. Заради своите бунтовнички идеи и акции, Пере Тошев е исклучен од Солунската гимназија. Но тој не само што не се откажува од акциите, туку ги зацврстува и продлабочува идеите во текот на своите студии во Бугарија. Се до пролетта на 1891 година, Пере Тошев живее веќе во Софија. Тука тој е во тесни и здрави врски со студентите од македонските краишта. Тој студира литература на историско-филолошкиот факултет. Во исто време во Софискиот универзитет учат и други идни работници на револуционерната организација: Даме Груев, Х.
Христо Поп Коцев, Петър Поп Арсов, Христо Матов. Сите тие се организирале во македонската студентска група и го издавале списанието Лоза. Гоце Делчев ја поддржувал идејната и постојаната врска со другарите на Даме Груев и Пере Тошев. Во студентските домови често се расправаат прашања од политички, обштествено-економски и револуционерен карактер. Затоа Пере Тошев, Даме Груев и други македонски студенти се затворени од бугарските власти и потоа прогонети од Софискиот универзитет. Тие се враќаат во Македонија и како учители се зафаќаат со организирањето на народот за борба против османлиското угнетување. Пере Тошев уште од првите години на македонската револуционерна организација се истакнува како еден од нејзините основоположници. Обично се мисли дека неговата политичка активност почнува со неговото поставување за наставник во Битола во 1894 година, односно со организирањето во тој град на првата јатка на тајната македонско-одринска револуционерна организација. Меѓутоа, Перевиот интерес за организирано работење во Македонија против турската власт започнало многу порано да се манифестира. Ѓорче Петров раскажува дека тој, како наставник во Скопската гимназија во 1889-1890 година, добил писмо од Пере Тошев од Солун, во кое што овој го кани да се состанат и да почнат да работат на организирање за ослободувањето на Македонија, на што Ѓорче Петров, занесен во своите научни испитувања на скопскиот терен, му одговорил негативно. И од друг извор се потврдува ова рана заинтересираност на Пере Тошев. Имено, Илија Иванов, наставник во Прилепската гимназија заедно со Пере Тошев и Даме Груев, во учебната 1892-1893 година е уште покатегоричен во однос на подцртувањето на раната активност на Пере Тошев. Со чиста совест исповедувам, пишува Иванов, дека Пере нееднаш ми говореше дека е дојдено времето да се работи за слободата на Македонија и дека со таа задача треба да се ангажира младото учителство. Пере настојуваше учителот да апостолува надвор од четирите ѕидишта на училиштето и да го готви народот за самостоен и слободен живот. По привршувањето на учебните испити во Скопје, каде што бил професор за време на летниот распуст во 1894 година, Пере отишол кај неговите браќа во Битола, кои биле трговци и сарафи. Во исто време, тука бил и Ѓорче Петров, најблизок и верен другар на Пере. Пере Тошев создал таен револуционерен комитет во Битола. Внатрешните дејци на средбата во Ресен еднодушно ја проценија исклучителната важност во Битола за брзото заземање на организацијата. Тие решиле да го засилат и да го закрепнат револуционерниот комитет во овој град. Во исполнувањето на оваа обшта задача, во учебната 1894 година, Пере Тошев бил назначен за наставник во неполната гимназија во Битола. Најголема просветно-воспитна и револуционерна работа развил Пере во градот Битола. Тука се појавил со своите типични карактерни црти и како наставник, и како воспитувач во интернатот во неполната гимназија, но и како виден член на револуционерната организација. Тука подготвил и челичел возрастни ученици во ослободителното дело, а на некој им давал мала должност за врска меѓу него и граѓаните и меѓу Битола и другите градови во тој округ, зашто во Битола тогаш учеле ученици од цела Западна Македонија. Костурско, Леринско, Прилепско, Ресенско и други околи. Но никој пат Пере не ги оставил учениците да ги занемаруваат занимавањата и да мислат оти можат да се извинуваат со учеството во организацијата. Сам тој бил многу редовен во предавањата и строг до суровост во надзорната работа на пансионот. Ноќно време ги обиколувал стаите и ги накажувал строго, а понекогаш со ќотек, тие ученици кои ќе ги затекнал
да му сметаат во ноќната тишина. За кратко време, Пере се искачил до највисоките врвови на организацијата и преминал во Солун, каде што бил избран за член на Централниот комитет. Во Солун Пере работел како училишен инспектор. Оваа нова служба му давала извонредни можности под формата на ревизија на градските и селските училишта во Солунскиот вилает, да доаѓа во тесни контакти со раководителите на селските комитети, кои биле воглавно во рацете на учителите. До тогашните постигнати резултати во Битолскиот округ, во омасовувањето на организацијата и нејзиното тактичко раководење, без поголеми потреси, му давале морално право да го добие врвното место во организацијата, т.е. да стане член на нејзиниот централен комитет. Перетошев не само што вршел ревизија на комитетите во обширниот Солунски вилает, туку и формирал нови такви каде што се уште не стигнала организацијата да оформи. Воденскиот и Гевгелискиот раководител говорат за една подолга таква ревизорско-организаторска турнеја на Пере Тошев во 1898 година, особено Гевгелискиот раководител Аргир Манасиев, тврдејќи дека тоа била прва обиколка на Гевгелиско и Ениџе Вардарско на член на Централниот комитет. Пере Тошев добил задача да ја ограничи претераната бујност на ученичките кружоци во Солунската гимназија и заедно со видниот член на организацијата Поп Стамат, истата задача ја извршил со успех. Меѓутоа, крупната солунска афера од месец јануари 1901 година, во која покрај околу 300 уапсени членови на организацијата, бил провален и затворен целиот состав на Централниот комитет, и ја прекратила успешната дејност на Пере Тошев. Обвинет на специјалниот турски суд во Солун, како еден од највисоките раководители на Централниот комитет, дека одржувал писмени врски со војводите на организацијските чети, дека ги чувал во себе клучот за шифрите за кореспондирање со окружните комитети, дека изработил еден дел од новиот правилник за четите и дека праќал тајни дописки од Солун до весникот Реформи во Софија. Пере категорички ги одбил сите наводи на изследникот и откако бил осуден на 101 година робија, протестирал со жалба пред касациониот суд. Неговото цврсто држање пред непријателскиот суд и непризнавање на ниедно од горе наведените обвиненија уште повеќе го подигнале неговиот авторитет. Предпочитам да ме раскине лав, отколку да ме варди лисица. 18 месеци проведени во најтешките турски затвори, кои во прилична мера го упропастиле Перелото здравје, не успеале да го скршат неговиот револуционерен дух и волја за понатамошна работа. Во 1902 година, кога султанот, под притисок на големите сили, дал амнестија на сите политички затвореници, го ослободил и Пере Тошев од затворот и тој се вратил. По ослободувањето од малоазискиот затвор Подрумкале, Пере Тошев пак активно се вклучува во македонското национално ослободително револуционерно движење. Како многу водачи на Тморо, Пере Тошев не бил согласен ниту за изведување на солунските атентати, ниту за кревање на востанието во 1903 година, но сепак тој учествуваше во Илинденското востание. Водачи на востанието во Прилепската околија биле Пере Тошев, кој пристигнал во околијата во предвечерието на востанието со мал број пушки и Петре Ацев. За ова време Ѓорче Петров во своите спомени пишува: «Јас продолжував со четата заедно со Пере Тошев и Петре Ацев да одиме по селата. Јако противен за подигање на востанието, Пере сепак зеде активно учество во Илинденското востание и застана на чело во Мариовскиот реон. Но да се вратиме на периодот пред востанието, кога Пере Тошев активно контактирал со Ѓорче Петров и Гоце Делчев, и исто како и тие се просветил на идејата за предвремено востание. Имено, откако не можел слободно да се движи и действува во Битола и Прилеп,
Пере Тошев по покана на Ѓорче Петров и Гоце Делчев од Софија се упатил таму, каде и неговите другари од подрумкале Христо Татарчев и Христо Матов се јавиле во улога на полномошници на Централниот комитет. Пеју Јаворов тврди дека и Пере Тошев имал такво писмо за полномошник на ЦК во Софија, но го уништил, не согласувајќи се да работи заедно со Христо Татарчев и Христо Матов, од кои го делеле доста разлики од личен и идејно-тактички карактер. Прекршувајќи ја до тогаш пременуваната тактика на задграничните представници на затвореност, т.е. немешање во внатрешните работи на Бугарија и невовлекувањето по политички прашања од дипломатски карактер на општење со бугарската влада, ниту со нејзиниот кнез, Матов и Татарчев почнале да се пројавуваат како обични политиканти и опортунисти, што со никако не можел да се согласи Пере Тошев и неговите другари, Ѓорче Петров и Гоце Делчев. При крајот на 1902 година и почетокот на 1903 година веќе дошло до потполно разидување на Тошев со нив по прашањето на донесеното решение на Солунскиот конгрес за кревање на востание во Македонија. Служејќи се со тактиката на резервираност и под изговор дека е нов и дојден од затвор, дека не е доволно осветлен за вистинската положба овде и внатре, а со интимната мисла против донесеното решение за кревање на востание, Пере Тошев решил повторно да се врати нелегално во Македонија, како што пред него тоа го стори и Гоце Делчев. Надевајќи се дека самиот терен ќе му возможи поправилно да се ориентира во денесувањето суд по ова крупно прашање. За жал, кога Пере со своите другари пристигнал во Прилеп, туку што беше завршил Смилевскиот окружен конгрес со своите заседанија и го санкционирал Солунското решение за кревање во станије. Покрај донесеното решение за неодложно кревање на востание истата година, Смилевскиот конгрес во отсуство го беше избрал Пере дури за член на главниот штаб за Битолскиот округ. Движењето со членовите на главниот штаб по селата Демирхисарско и Ресенско непосредно пред востанието, како да го убедиле Пере во недоволната вооружена подготвеност на масите за востание и во слабата екипираност со војнички оспособен раководен кадар. Појдувајќи од овие основни и други факти, Пере настојувал пред членовите на главниот штаб, кога овие го покренале прашањето за фиксирање на точниот датум за кревање на востанието, тоа да се помести за подоцнежен период и доаѓајќи во остар конфликт со Даме, дали по ова, дали по други прашања го напуштил штабот и заминал за Прилепско. Неподготвеноста на Прилепската околија со оружје и војни кадри уште повеќе ја зацврстиле во Пере недовербата во среќниот исход на востанието и неговата ненавременост. Во Ревовец, каде се беше прибрал во чатата на околискиот војвода Петар Рацев, на 2-3 дена пред востанието, членот на комитетот му ја пренел писмената директива од штабот за кревање на востанието на Илинден. Тогаш Пере ја искажал во иронична форма својата скепса во исходот на востанието со турските зборови. Востание Јапанџанс, односно Бостан ке правите. Пере Тошев сепак зел учество со пушка во рака во малкуте оружени акции на Прилепската чета во времето на Илинденското востание, само заради тоа да не го повреди единството на акциите, што го наложувала моменталната ситуација и одлуката на главниот штаб на Битолскиот округ, и што како и Ѓорче Петров не сакал во овој судбоносен настан да се дели од својот народ, на кого целиот живот беше му го посветил. Пет века татковината ни јачи под ударите на непријателскиот јатаган. Пет века нашиот мил народ знае само долги ноки, долги и црни. И тие, кои дојдоја со јатаганот историја од денот нојки, сега ни судат. Пере Тошев, како и Ѓорче Петров, Даме Груев и другите, по востанието останале меѓу народот да му помагаат за да ги преброди сите тешкоти и да ја заздрават или обноват револуционарната мрежа и власт на движењето. Пере Тошев присуствуваше и на Прилепскиот конгрес
кој беше одржан во селата Прилепски во крајот на мај 1904 година. Првата и најважна работа беше да се констатира дека има потреба од реорганизација во самата организација. На ова нешто Даме Груев се спротистави, но мнозинството се изјаснило за реорганизација и во таа смисла се разгледале проектите на Пере Тошев и Даме Груев. Основната карактеристика на Перевиот проект Правилник беше изборноста на сите форуми и широка демократичност. Што содржал тој проект Правилник? Тој предвидува избор на сите управни тела во организацијата, од обичниот десетник до највисокиот член на Централниот комитет. А некако до тогаш, тие тела да ги поставуваат или повисоките тела да ги назначуваат пониските тела. И второ, тој ги ограничува и строго ги определува правата на управните тела, а особено на Централниот комитет, кога без да ја сопира само иницијативата, го гарантира меѓусебниот надзор и учество на поширок круг организационни работници во решенијата на собствените тела, а некако порано, двајца-тројца да решаваат и да се налагаат по прашања што не секогаш ги познаваат и нередко против потребите и повелбата на времето. Ваквиот застапуван став на Конгресот и е применет во проект Правилникот го легитимира Пере Тошев како вистински револуционер, демократ и смел борец против конзервативниот централизам, забарикадиран дури во лицето на некогашниот основоположник на организацијата. Ваквиот став на Пере Тошев истовремено го представува како убеден демократ и револуционер кој полага големи грижи за чистотата и самостојноста на внатрешната револуционерна организација со цел во новите услови да ја водат домородни сили без пречки. Подоцна, Пере бил учесник и на Рилскиот конгрес од 1905 година и таму бил избран повторно за член на Централниот комитет на организацијата. Душа на Рилскиот конгрес од месец октомври 1905 година, кој се одржал во Рилскиот манастир и траел цел месец, беше Ѓорче Петров, кој действуваше со Пере Тошев и Јане Сандански, како и сите прогресивни револуционери. Воопшто земено, конгресот представуваше еден од најкрупните настани во историјата на организацијата. Во својство на член на новиот централен комитет, Пере Тошев се движел повеќето во реоните на Серскиот округ, често пати со четата на Јане Сандански. Забележано е неговото учество на конгресот на Серскиот округ во месец јули 1906 година. Потоа на едно советување на серските раководители во Софија и есента истата година. Таму, разлошката околија од Серскиот округ го беше избрала Пере и за свој делегат на Вториот Обшт Рилски конгрес зимата 1907 година, кој поради еден инцидент не се одржал. Меѓутоа, новонастанатата ситуација на поларизација во редовите на организацијата и засилените притисоци на странските вооружени пропаганди од надвор ја комплицирале работата на Централниот комитет. Покрај засилените удари на вооружените пропаганди чети на трите соседни монархии врз заслабената организација, најголемите шкотии почнале да ја прават неоварховистите внатре во самата организација. Во декември 1907 година Пере Тошев бил уапсен од бугарските полициски власти и зверски малтретиран. Потоа, повторно бил ослободен. За тие судири сведочи единственото пронајдено писмо во факсимил од Пере, испратено до неговиот пријател Ташко. 10 дена ме држеа затворен. Ме испитаа и бев ослободен од следникот и јавниот обвинител. Но градоначалникот ме стави под строг полициски надзор. Три пати на ден да се јавувам. По три дена пак ме затворија и останав да лежам. На десеттиот ден, ноќта, јавниот обвинител го посети затворот и кога ме најде таму,
го искажа своето чудење дека не сум ослободен, но вети дека ќе го разгледа моето прашање. На другиот ден бев повикан кај следникот и ослободен од јавниот обвинител без секаков распит. После 24 часа пак ме затворија и ми соопштија дека ќе ме интернираат, но да си одберам некој град покрај Дунав.